Работниците изложени на силен топлотен ризик да бидат заштитени од можните последици, реагираа денес од синдикатот. Како и секоја година, Сојузот на синдикати на Македонија и сите гранкови синдикати ја пратат состојбата кога има најава околу овие елементарни непогоди кои што би можеле да не зафатат, а тоа се оние топлотни бранови. Така да, во Законот за заштита при работа е многу дециден и таму си имаме одредби кои што се и со Меѓународната организација на труд и тие треба да се реализираат онака како што ги се пропишани, бидејќи ние на тие конвенции сме потпишани. Потенцијалните проблеми од претстојните африкански денови ги посочува и гласен текстилец, на чиј Facebook статус претседателот Кристина Ампева напиша: Предлагаме да дадат препорака за ослободување од работните обврски или да се организира работно време на најранливите групи на населението, како што се бремени жени, лицата на возраст над 60 години, хронично болните, за градежните работници и сите други работници кои што работат на отворен простор, да се организира работното време со цел за заштита од директна сончева изложеност на работниците. Стои во објавата на гласен текстилец.